Прв тематски тест по математика за осмо одделение, тестот број 3, прашањето број 7 и прашањето број 8 ги разгледаме овде. Прашањето број 7 гласи: Како се вика транслацијата за вектор на транслација? Нулти вектор е ова. Како ќе се вика таа транслација? Ќе се вика, таквата транслација се вика идентична транслација. Прашањата од тестовите можете директно да ги одговарате кога ќе осмислите одговорот. Не треба никакво објаснување. Прашање број 8. При секоја транслација, отсечката се пресликува во отсечка што е. Треба да запишеме каква овде и овде што нададената. При секоја транслација отсечката се пресликува во отсечка што е еднаква и паралелна на дадената. Ќе запишеме одговорот на предвиденото место. Со тоа и двете прашања ги решивме. Благодарам на вниманието.